Проектот „Македонија вработува“ е успешен и дава одлични резултати. На ниво на држава досега има 12.621 отворено работно место, а можност за нови вработувања ќе има до крајот на април, до кога е предвидено да трае овој проект, рече дополнителниот заменик министер Диме Спасов. Според него, бенефит од реализацијата на проектот имаат и невработените лица и компаниите, со оглед на поволностите што се обезбедуваат од страна на државата. Овој проект, покрај тоа што дава исклучителни резултати на ниво на Република Македонија изминатите неколку месеци, дава и огромни резултати во општина Кочани. Мене ме радува што општина Кочани е една од општините во која што овој проект има реално најголем успех. До сега, откако започнавме да го реализираме овој проект, односно од април 2015 година, крајот на април 2015 година, се отворени вкупно 675 работни места само во оваа општина. Тоа е голема бројка на работни места. Може да се спореди со повеќе фабрики, а вкупно 220 приватни компании, приватни субјекти ги искористиле поволностите од оваа општина, од општина Кочани. Со оглед на добриот одзив досега, Спасов ги повика сите приватни компании и понатаму да ги користат можностите да ангажираат нови работници под поволни услови. Инаку, според последните податоци од Агенцијата за вработување во Кочани, имаше регистрирано околу 3500 активни баратели на работа, што и во апсолутни бројки и процентуално, според бројот на населението, и понатаму е најмногу во источниот регион.